Добро утро за нашите гледачи на Канал 5 телевизија и сите оние кои во моментот уживате со утринската Здрава Македонија. Ова утро во вашиот дом ќе донесеме еден интересен охридски појадок. Бидејќи често ја имаме да бидеме на гости кај нутриционист Владимир кој по потекло е токму од Охрид, па затоа тој реши да ни направи еден утрински охридски појадок. Владимир, добро утро. Добро утро, Александра, и ти благодарам што сте тука и што ќе имаме можност да споделиме на гледачите некои корисни совети. Точно така, јас сум од Охрид и инспириран од тоа дека сум од Охрид, конкретно ќе го правиме охридскиот појадок со геврече. Само ќе го направиме малце на поздрава верзија, модифицирана. Особено ќе сакам да напоменам, ќе биде погодна за особено тие кои што се повозрасни или млади лица кои што се борат со дијабетот, да биде погоден оброкот за нив, бидејќи најчесто имаме тие лица имаат склоност кон пецива, леп, тесто, шеќер, па малце да објасниме како може да се избалансира овој оброк и баш да биде погоден за нивна конзумација. А и воедно не е ни многу калоричен и е доста здрава варијанта. Сепак може да се направи секој оброк да се направи многу поздрав. Што имаме се пред нас? Да, за тоа да го направиме, значи си земаме едно класично охридско геврече, да. Ќе си земеме шери домати, маслинки, урда и од пржено ние го направивме овој пат варено јајце и може да употребиме малце микс семиња или балзамико, ќе видиме за на крај како дресинг. Ова варијанта ќе ни означува многу по-добра и по-здрава, затоа што од класичната јајцето знае да биде пржено, нели, да се користи полно масно сирење и ние ќе користиме урда во оваа ситуација, која што е многу поздрава, помалку количина на масти, поголема количина на протеини. Тука ги ставаме маслинките кои што се богати со масти и баш име овој летен период нив сезона и доматот кој што има голема количина на ликопен, кој што самиот ликопен допринесува за намалување на тежината и има голема содржина на вода, кое што во овој период баш ни е потребна. За овој рецепт би започнал со лупење на самите јајца. Може. Да почнеме? Да. Да. Значи, генерално во класичниот охридски појадок се прави така што јајце се става нели во средина пржено на око, но овој пат одлучив јас да го смениме малце, да направиме модификација, ќе одиме со варен, да. И така гледачите може да си направат и поиќе варени јајца, особено е препорачливо да ги конзумираат белките, бидејќи белките отприлика една белка има 20 на калории, 3 до 4 грама на протеини, зависно од големината на самото јајце. Исто така се корисни општо за слабење, бидејќи не се многу калорични и погодни за лица кои што не јадат месо, односно се и преферираат вегетаријански начин на исхрана, бидејќи тие се ограничени со внесот на протеини од животинското потекло, па јајцата се едни од изворите покрај млечните производи, како грчкиот јогурт, урдата, па и некои нискомаслени млади сирења. Грчкиот јогурт има баш одлична и урдата им се одлични извори на тие да речам протеини. Така да јајцата секогаш им препорачувам на нашите гледачи да бидат дел од нивната трапеза или од исхрана. Јас после лупење секогаш ги мијам јајцата. Така и треба, за да останат лушпите, да, ако има некоја мала лушп, да се отстраниме, да. Одлично. Интересно што Охрид ќе донесеме и охридскиот појадок. Сите во овој период од годината сакаме да заминеме во Охрид, така да најубавите охридски бисери се мојот накет кој што верувам дека и оброкот ќе го конзумираме на убави начин. На Охрид. Да. Сега, значи, како што ги секов самите јајцина, јас ќе ги сервирам на таков начин, што ќе ги наредам во средишниот дел тука. Мене не ме бива нешто многу за декорација, нека не замеруваат гледачите. Да ги ставил тука, како цвет самите јајца. Сега ќе ги земам самите маслинки и во средина би ставил тука од Нека остане и 3, тоа може да го украсиме потоа. Јас знаеш многу сакам некош кога ќе замислам некако да си исполнам замислата. Добро. Да, ќе ставиме во средина, значи може тоа и од страна да се стави и сето тоа. Да, ќе се земеме сега од самите маслинки, ќе ги сечкам на потенки парченца. Маслинките се како што кажав, се доста богати со здрави масти. И многу е добро да бидат, особено од дијабетичари во секојдневната исхрана, затоа што се ова што напоменав протеини и масти кај нив е многу битно во оброкот да има покрај шеќерите да се во изобилство мастите и протеините, така не доведува до нагли скок на шеќерот. Односно, самите масти и протеини допринесуваат да
нема толку инсулински скокови. Затоа го збогатуваме. Супер предлог за сите оние кои што го имаат токму овој здравствен проблем, а се почесто го имаме. Да, го имаме, за жал го имаме и дори кај младите лица, нели се јавува и тие веќе и од мали возрасти го имаат дијабетот тип 1, кој што е вроден дијабет, не е стекнат, а кај поизразен е дијабетот тип 2, кој што од неправилен начин на исхрана се јавува подоцна од недоволна физичка активност. И тоа што можам особено за дијабетичарите да споменам, бидејќи денесковиот оброк баш најмногу сакам за нив да го посветаме, барем секогаш после оброк да практикуваат да имаат некаква физичка активност, дали пешачење од 15-20 минути. Тоа ќе допридонесе рецепторите за инсулин да се отворат и шеќерта да влегува слободно. Бидејќи кај тие лица баш фали тој инсулин и шеќерта не може да влезе во клетките, со пешачење од 15-20 минути многу ќе дојде до регулирање подобро на самата глукоза во крвта. Дали ќе можеш да ми го подадеш балзамикот од таму, да ми асистираш? Само ќе го, доколку не се љубители гледачите, јас ова само ќе го направам чисто како декоративно, да изгледа чинијата поубаво. Јас секогаш се трудам колку и да не ме бива. Ова е совршено. Владимир, ова е совршено. За сите оние кои што можеби имаат проблем со дијабетот, за сите оние кои што сакаат утрински да се разбудат со нешто убаво и вкусно, ова утро во вашиот дом донесовме охридски појадок. Владимир, ти благодарам што ни го отвори твојот дом, што ни подготви баш оброк кој што доаѓа од регионот од каде потекнуваш и растеш. Ти благодарам многу. Ти благодарам и тебе, Александра. Доколку нашите гледачи сакаат повеќе вакви рецепти и совети, може да ме заследат на социјалните мрежи, нутриционист Владимир на Инстаграм, нутриционист Владимир и на Фејсбук. И ти благодарам што бевте тука. Поздрав до сите гледачи. Уживајте и вие и доколку се одлучите токму за овој појадок, погледнете го уште еднашка на нашиот YouTube профил или обратете се на Instagram и Facebook страницата на Владимир, каде ќе добиете уште ред други идеи. Останете и натаму на Канал 5.